който Бери гледаше, когато играва серия Ковзо Шуене, играм и аз. И много е интересна, съм я пробвал. И да. Много е интересна играта, но си извинам за малия от фейскен, бидеки сакам да ги гледате отговорите и процентите. Много няма фейски, ама ти извинам за това. Айде. Always tell the truth, всекога да сбориш в истината или всекога да лажеш. Мислам дека... Всекога да сборувам в истината. Юс, ходим на следно прашање. Да можеш да отвораш врати. Не го знам. Да те приметат. Значи да отвораш врати без да те приметат или да се качаш по скали без да те приметат. Да отвораш врати без да те приметат. Вози светла црвена паметна кола. Ово не го знам. Добро, ово кола. Йес. Окей. Ово добро не го разбирам. Then would you rather? Сетих се коя реченица да почнем с со. Има... Let you finish? Или всекоя реченица да ти завършва с со. In bed. I'ma let you finish. Ова како, ке те пуштам да довршиш. О! Како? Добро. Секоја реченица ти почна со тоа, или секоја реченица... Има нещо разлика, осен if и but. Ова е малце заебено. О! Yes! Мъжинството сум. Не дали добър ми е фейскем. Добро. Reach your ideal. Достигни го твоят идеален. Това или достигни го твоят идеален на колко си тежо, колко кило имаш. Значи си кажеш да те бори гърлото или да живееш без пръсти на рака, на дланката. Мислам, ако ме боли гърлото, няма да имам башко, нека ми боли гърлото. Юс! Видите, по-добре да няма на школа. Отколко да нямам пръсти, защо ке факем, защо ке правам. Има логика. Биен, он... Да бидеш единствено дете. Имаш един... Един родител.
тежко. Че ли вы мне отговорили? Ха-ха. Оп. Ай, я смотрю, это в них. Мислам. Та ну. Yes! Бедики, подобно видиш. Немаш брат или сестра от... А, от Испрам. Фейскемов. Ну, я должен. Стын. Это так, да. Подобно, ты видиш, единственно, дете или... Воз семейството или да... Да немаш друг родител, бидеќи мој другар е, има само еден родител и единствено дете. Мислам дека единствено дете, бидеќи не се јавуваат на другото дете и да. Значи, што кажа без, не се јавуваат на другото дете? Не сум сигурен баш, но тој мислам дека Теодор Георгиевски пишете доле во некоја дескрипција, прашете го дали е единствено дете, дека не знам баш. Добро. На Теодор Георгиевски те берат. Окей. Да посетиш Хогвартс или Нарнија? Нарния? Добро, неки знаеш ли двете шо? Била томбой или била girly girl? Шо е томбой? Чекай сега да видим на интернет. Томбой. Има нещо. А, ове. Томбой. Girly girl. Girly girl. Нещо како женско нещо. Аха. Сега. Мислам. Ти шо си женско, би сака лепо ќе бие женско. Ти шо се машки, по ќе би сака да бие машко. И затоа би одбрал. Мој е тешко. Значи, ако сакам нешто ново, така да видам, би било женско, но машко е по-добро. Стопати. Машко. Но беше... И е, сон в женството сум. Биди кем поеке машки, мислам. То. Добро, да бидеш рок-звезда или муви-стар? Ой, тежко. Значи, рок-звезда или муви-звезда?